Овде ти е срање, ова ти е шупак на светот, ова ти е црна дупка, и тука е преку курмија дојена све, разбираш? Така да. Шупак. Гледаш контейнера? Не, това не е држава. Чекам врски цела недела за да ме прими директора да направиме муаве. Абе, јас не знам. Или со вас театар. Кога е цела на работа? Да, и он бркаше вамо, таму во среќа некој врски бркна. Да, што отиде преку некој што ги знаеш или од таму па ти Абе, не знам, пријател или вамо таму. Абе,
кажам, според мене 100 пъти му е бъде таму, защото тога ќе скапа да ти обшоку. Он не ли работеше, после дай отказ, не ще ли го прокажа? Е, ако дай отказ, кога не плата, кой да дай отказ, да отказ. Отказ. Луци за... Я ти кажам... Виспърка. Алла му вера, сувал храната по пари, я уши това не пари. За храбра си има, бе, само да се най-да нещо се пъкне на пати на долара. Чекай, пари от хали, ли там си платили 120 долари. Пак как не излезли? Долка е нова, брат. Не, не, знаеш шо, я ти викам, за нега за месец това да суверам идам. Шо да ти имам, тук студирам, не чага, нема работа сигурна. Там ви да, за не студираш, кај знаеш никаква работа, кај си имаш пари, пак кой ще от тук ке ти бил. Шо да те кажам, бега. Тоа е спасен, не. И што ќе се свари со тоа писа. Да се запуска тоа. Ај бе, ако не дојде. Така ќе идеме заедно двете за него. Не, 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 да, не дали сакам, дали може. Хајде, не, да пуштаат. Знаете си. Боли е таму, сега се врати на другар, за некоја време, отиде четвърта година. Да. И не е там бил шеен да ти и учел у некоја школа, пример идаш от Сабајлен во некој колко, три часа имаш, учи све ти е барави да ти имам, учат пола од нас ја опевам материал. И вика цело цело време имаш у школата, салата ти е отворена колку сакаш, тренинги, вика, секции и такви. И сега се се насочува кај што сака, некој от тука све се учи, не ви помогу. Да, да, да. Супер за него е таму баскет, знаеш, пара се прави. Не само тоа, него и супер му е четврта година, ми имаше пари во таму година. Знаеш колку е година? 5000. Кај ќе ми соверам ја да там, иде он таму, четврта година е студирам, вика сега, вика. Сега вика, глупа е маца што да ме чуваат се слага, няма, няма връзка, вика, шо сакаш имаш, шо сакаш. Доаѓаат, иде ти викам, по целен може да се бортува, стрелно е да се се прави за младина да се одржи. Така, тука ништо не се уложи у нас, сите гледат и изцела. Ти гледаш на филма и мислиш това само на филма, така е бе, жива там. Жива е супер е там. Я не знам какво, от нами. Него ти викам, викам и кога беше само супер, така. Колку сакаш ти све, ти не да тава ти кажам. Достапна цело време. Имаше ти викам, гледа они колку лошуваат, не знам, таму Швецко, Норвешка, да ти имам ти плаке, да чуваш птица, разбираш. Тука кој ти плаке, бе, сила смешка. Се грева. Ева, бе. Ке отидам, бе, јаке ти, да ти си понакам, пај, бе. Да, ти всички да ги имаш, бе. Ја само да отидам таму, бе. Само да отидам, една шанса ми. Таму една шанса, бе. Не е као тука цел живот побаш. Не е било лето. Да ќе тече мети млеко, него е двај чекам да отидам. Двај чекам. Само ти викам мојове нешо кинјаат, шо ќе преиш таму. Не, викам, бе, брат, таму е стиха. Работа колку сакаш и параат луѓе од тука таму ги дадат. Не, ба меја шо се да мушта? Ако можам да сеам после државјанство, супер, разбираш? Чекам ја македонско државјанство. Дебе, ти се ки идеш да спраше се таму види за мене нешто, знаеш. Знаеш као брат, зимуат да тука и жена, така да ти кажам. Само параат за државјанство, нешто. А да се поврзам јас со брат, ако фати добра работа таму. Не знам кога там бројата се. А не, во тема и ги гледам. Не, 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 не. Се буваше ви кај супер е бро. Кај стари на брод? До на филм. Стари на брод, таму нисо... Нисо на шанча работа таму. Чисти ламо таму и доаѓа купи однака се старчи, а? Да, бе. Веш како е шанско, брат, као се одршава. Тука, овој не сум видал јаво Македонија, таква цура. Брат, ти е се. Шо ти е здравствено, социјално, свет е обезбедено, само да се граѓа, не мора ништо да плакаш. И цело време се вложува култура, бе. Тука се вика, не може да права да им дадат на сечно население култура, како тука нема. Си да си проживаеш таму живот, кај да немаш не тука за
Депсо. И кад никој работе ле почеј по 8 сати, не работат по 8 сати. Овде колку работеме? Не знаеш шефурка да таму? Што таму и да се работи по 8 сати, а има, како ти кажам, пари да отворат некој, тука се пробуваат некој такво или образование или не знам работа, немаат пари да го направат од таму. Некој си срање, некој... Гледам реформи образование, вака така, Америчко, како европско, ама у ствари немаат пари да им обезбедат да се работи на експерименти, на опитја, немаат пари за лабораторија, бе, немаме профета у хемија. Тоа е прва пара треба после да преш, не се они прва менјаат све, а пари нема. Како да? Поздрав, брат, се гледам. Помоеш и ти дој, слушна?